глава 21. Ако ге ги подигна очите, виде како богатите ги пуштаат своите дарови во благајната, а виде и една бедна вдовица, како пушти таму две лепти, и рече, вистина ви велам, беднава вдовица пушти повеќе од сите, зашто сите овие приложија дар за Бога, од својот вишок, а таа од својата немаштија, пушти се што имаше за живеење. И кога некој зборуваа за храмот, дека е украсен со убави камења и со заветни дарови, тој им рече, ке дојдат дни кога од ова што го гледате, не ке остане ни камен на камен, што не ке биде урнат. А тие го прашаа велејки, учителе, кога ке биде тоа и каков е знакот дека тоа ке стане? Тој пак рече, внимавајте да не ве заведат, зашто мнозина ке дојдат во мое име и ке речат, јас сум, и времето приближило. Не одете по нив. Кога ке чуете за војни и буни, не плашете се, зашто тоа треба прво да стане, но не е веднаш свршетокот. Тогаш им рече, ке се подигне народ против народ и царство против царство. Ке има големи земјотреси, а на разни места ке има глад и помор. Ке има стравоти и големи знаци на небото. Но пред се тоа ке стават раце на вас и ке ве гонат. Ке ве предаваат во синагогите и во темници. Ке ве водат пред цареви и управители заради моето име. Тоа ке ви овозможи да сведочите. И така, ставете си во своите срца, да не се подготвувате како ќе се браните, зашто јас ќе ви дадам уста и мудрост, на која не ќе можат да и се спротиват и да и противречат сите ваши непријатели. А ќе ве предаваат и родителите, и браќата, и роднините, и пријателите, и ќе убијат некој од вас. И сите ќе ве мразат заради моето име, но вам нема да ви пропадне ни влакно од главата. Со своето трпение ќе ги спасите своите души. А кога ќе го видите Ерусалим, дека е опколен од војски, знајте дека е близу неговото запустување. Тогаш оние, кои се во Јудеја, нека бегаат во планините, а кои се во градот, нека излезат надвор, а кои се во полето, нека не влегуваат во градот, зашто тоа се дни на одмазда, за да се исполни се што е напишано. Горко им на бремените и на доилките во тие дни, зашто ќе има голема неволја во земјата и гнев врз овој народ. Ке паѓаат од сечилото на мечот и ке ги одведуваат во робство меѓу сите народи, а народите ке го газат Ерусалим додека не се исполнат времињата на народите. И ке има знаци на сонцето, на месечината и над звездите. А на земјата народите ке бидат опфатени од страв и збунетост од бучењето и од морските бранови. Луѓето ке примираат од страв, од исчекувањето на она што ке го најде светот. Зашто небесните сили ке се затресат. И тогаш ке го видат човечкиот син како доаѓа на облак со голема сила и слава. Ако ќе почне да се случува тоа, исправете се и подигнете ги главите, зашто се приближи вашето избавување. Погледајте ги смоквата и сите дрвја. Кога ќе видите дека развиваат, сами знаете дека летото е веќе близу. Така и вие, кога ќе видите дека ова се збиднува, знаете дека Божјото царство е близу. Вистина ви велам, дека ова поколение нема да помине, додека се ова не се збидне. Небото и земјата ќе поминат, но моите зборови нема да поминат. Но внимавајте на себе си, вашите срца да не бидат оптоварени со преадување и пијанство, со животни грижи и да не ве затече ненадејно оној ден, зашто како примка ќе дојде за сите кои живеат по целата земја. Туку бдејте и молете се во секое време, за да успеете да избегнете од сето ова што ќе настане
и да застанете пред човечкиот син. Дење поучуваше во храмот, а ноќе излегуваше и ноќеваше на гората наречена Маслинова. И сиот народ рано наутро доаѓаше при него во храмот, за да го слушаат.